Како сте задоволни во 10-годишното постоење, 10-годишната работа? Секако дека представува и чест и задоволство. Една идеја на неколкумина бизнисмени од Македонија, поддржани од Руската амбасада во 2005 година, а пред се и благодарение на тогашниот вице-премиер за економски прашања, господинот Минчо Јорданов, кој дадоа поддршка за основање на комората. Ете, од таа една идеја дојдовме до денешниот ден, до прослава на 10 години од нашето постоење и на вистина сметам дека сме задоволни за оно што е направено за овие 10 години. Како се движиме на полето на трговската размена? Што е оно што најмногу се извезува во Русија и што најмногу купуваме од Русија? Во однос на трговската размена, таа во овие 10 години имаше голем број на амплитуди. Значи, беше и подобра и помалку добра, вклучително во овие 10 години беше и светската економска криза. Меѓутоа, оно што нас не радува е дека Република Македонија генерално има постојан раст на извоз на своите производи, а од друга страна, оно што најмногу го извезуваме, тоа се земјоделските производи, виното, лековите, делот машинска индустрија и тоа е оно што во главном е извезено од наша страна. Така, што е оно што најмногу им се допаѓа во делот на бизнис условите во Македонија и во делот на инвестициите во нашата држава? Колку се задоволни и колку тие сакаат да инвестираат во држава? Согласно податоците кои што ги имаме во последните 3-4 години, многу поинтензивна е, да кажам, инвестиционата напливот или да го кажам на инвестиции од страна на русите, и тоа нас не радува. Со заклучно со 2014 година тие инвестиции преминуваат преку 400 милиони долари, така да тоа е навистина добра бројка, но може многу повеќе. Така се разговара за безцаринско трговска размена. Да, се разговара за тоа подолго време од страна на македонската бизнис заедница воопшто, можам да кажам, не само од нашите членки, тоа е детектиран како проблем во однос на нашиот извоз. Од друга страна, Руската Федерација до пред, можам да кажам, година и пол, многу по тешко успеваше да речеме да ги разбере нашите потреби. Некако во последниот период сето тоа оди малку подобро, се разговара многу поотворено и сметам дека доколку успееме во тие наши настојби, ќе имаме добар извоз. Така, на домашните компании комората им нуди можност, простор да се промовираат преку сајми и останати манифестации на рускиот пазар, колку тоа го користат и колку има бенефит од сето тоа? Да, ние како комора доста соработуваме со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во однос на користење на средствата од програмата на владата за поддршка на извоз. Значи, тие средства, односно таа можност, ја користат навистина многу компаниите во последниве 5 години, а исто така самостојно организираме голем број на B2B средби во Република Македонија, гостување на руски бизнисмени и наши бизнисмени кои патуваат во руските региони. Затоа што регионите се главната цел на Македонско-руска комора и каде ние треба да се обидеме да бидеме присутни.